Со мене вечерва е председателот на Федерацијата на фармери на Република Македонија, господинот Никола Стаминов, и со него ќе зборуваме на токму на оваа тема. Дали всушност Куртовската капија во Струмичко ја нема во доволни количини, кои се причините за неа? Земјоделците велат дека временските услови се еден од проблемите кои што ги погодија оваа сезона и дека токму поради тоа Куртовската капија ја нема доволно на пазарот. Меѓутоа, каков е извозот на оваа култура? Па е вака, наше видување како Федерација на фармери, веројатно и на вас како представници на медиумите, ви е општо познато дека квалитетот на куртовата капија има изградено свој бренд и побарувачката е многу голема и конзументите како на нашите пазари, на домашните пазари, на домашните трпези, така и на дворешните, се повеќе и повеќе се е побарана. Второто што треба да се напомене, токму ова што вие го кажавте, временските прилики, односно климанските промени кои настанаа не само кај нас, во обкружувањето во Европа и во целиот свет, доволно зборува дека влијаат на количината, на квантитетот на куртовата капија, сразмерно на тоа и на делумно и на квалитетот на куртовата капија. И третото што би го кажал, поради што доаѓаме до недостиг на куртова капија, тоа е новите пазари кои се отворија во Република Македонија, односно познавајќи ја ситуацијата со Европската унија и оние ембаргото што го ставија према Русија, меѓутоа од друга страна се отворија према нашите пазари, така да тоа, сето тоа влијае на побарувачката на куртова капија, односно повратно на недостиг на куртова капија на како на нашите, така и на надворешните пазари. Господине Стаменов, домакинките велат дека ајварката која што е произведена на отворено дава подобар ајвар отколку на подпластеници. Има ли вистина во тоа? Не би сакал да навлегувам, тоа е дел од кој би можел да го каже своето мислење, науката. Јас не сум во тај, не спаѓам во овој дел од науката, меѓутоа јас би кажал моите лични сознанија како земјоделец, бидејќи јас сум и се уште, барам ако не повеќе за собствени потреби, произведувам куртова капија. Нема ништо различно меѓу фолиската, она што е во пластеници и она што е надвор. Меѓутоа, само е разликата во тоа што ова што е надвор е повеќе изложена на климатските промени, она што го кажавме, ова што е заштитена фолиската, тоа е само тоа што има повеќе заштитена е, нема овие надворешни влијанија на временските непогоди. Ви додавте од јаболкоберот од Ресен, ви благодарам што успеавте да пристигнете во вестите на Канал 5. Ние се трудиме секогаш да удоволиме на барањата, барем на вас од делот на медиумите, да секогаш да бидеме достапни и према вас, и према нашите земјоделци, секогаш ќе настојуваме да се однесуваме така.